Представници на местните заедници од полските населени места на Обштината Чешиново-Облишево и представници од полицијата од Кочани заедно со Советодавното тело за превенција во сообраќајот денеска во Обштинската зграда во Облишево одржаа заедничка средба. Повод – престојната жетва на оризот и движењето на механизацијата, посебно на тракторите по магистралните патишта и други патишта. Земјоделската механизација која ја користите, не ја оставајте на патот, покрај патот, а доколку истата остане во дефект, преземете мерки за нивно итно отстранување од патот. Во ноќ и во услови на битно намалена видливост, не управувајте возило доколку имате неисправни светлосно сигнални уреди. Товарот кој го превезувате во возилото, секогаш треба да биде максимално покриен, прицрстен и обезбеден. Тракторот не давајте да го управува вашето дете. Сметаме дека со придржувањето до овие препораки и совети, ќе имаме успешно и безбедно управување со земјоделската механизација во жетвената сезона 2015 година. На средбата представниците на местните заедници од Обштината ги дадоа и своите забелешки. За да се избегне движењето по магистралниот пат М5, има еден пример во Кајнас, во селото Чифлик, има еден спореден пат, што тој доколку успееме да го сега да се истампонираме, да се истампонира, ќе се избегне гужвата и нема воопшто да излегуваме на магистралниот пат. Чифличкиот атар, што е земјоделските површини, доваѓат од лева страна, така да ни еден трактор нема да излезе на магистралниот пат М5 да го загрозува сообраќајот, ќе се движи по тој пат, дали ќе оде да тенкира нафта од бензинската помпа или ќе се оде во самата нива површина до земјоделските површици. Општината само да го обележи, значи да викне катастар, да го измере и да плати една машина, скипли ќе биде, багер или не знам, да оплати тоа. Ние со наши средства, со наши трактори, наша механизација, мислам дека ќе го направиме. До почетокот на жетвата остануваат уште десетина дена, до кога собствениците на тракторите и на другата земјоделска механизација ќе треба да ги превземат потребните мерки за ставање во исправна состојба на истата.